Динамичен пазарен ден на градскиот пазар во Штип. Најголема фреквенција денес имаше во предпладневните часови. Производителите и трговците беа задоволни од побарувачката, особено на сезонското овошје. Троши се праската, сливата, дињата, тоа оди сега, лубеницата. Праската ни е од Радовиш. Имаме 30, две за 50, не е скапа. Сливата даваме 30, нектрата даваме 40, го мислам, она голата праска. Овошје зимат сите по 2 кила, по 3 кила праски, пипер зима пола кило, кило, не го трошат толку. Но задоволни беа и купувачите, за што доказ беа полните кеси на мирници. Добри се цените, не се многу скапи, цените средни се, само ние што немаме пари. Затоа ни се чини скапо, али не е многу скапо. Што пазарувавте вие? Па зедовме пипер, праска, слива, краставици, патлиџани, тие работи. Што вие пазарувавте? По се по нешто. Пиперки, патлиџанчиња, кромитче, компир, таква работа. Овошје, праски нешто повечко. И така. Најбараните производи на Штипскиот градски пазар денес се продаваа по следниве цени: пипер 30, лук 120, тиквичките 10 денари парче, модар патлиџан 20, боранијата 40, краставиците се продаваа по 25 денари, доматите од 30 до 50, модрите сливи по 30, праските од 20 до 30 денари и лубеницата се продаваше по 10 денари за килограм.